Пандемијата создаде нови навики на купување кај Македонците. Наместо непосредно, граѓаните сѐ почесто почнаа да пазарат онлајн. Ваквиот тренд е забележан во повеќе области, а особено во издаваштвото и продажбата на книги. Долгиот период на затворени библиотеки, ограниченото работно време на книжарниците, ги сврте читателите кон купување на книги преку интернет. Издавачите велат дека тоа ги спасило во изминатиот период. И во последно време, во оваа ситуација, последниве две години, актуелна е интернет продажбата на книгите и за наша среќа и за среќа на читателите таа функционира и еве да го соопштам тоа како информација, барем ние тоа така го чувствуваме, интернет продажбата се зголеми за неколку пати последниве две години. Но и покрај тоа, јас се надевам дека набрзо ќе се нормализира ситуацијата со ковид пандемијата и ќе се нормализира ситуацијата и атмосферата за одржување на вакви прекрасни книжевни пред се манифестации. Јас Македонската асоцијација на е-трговија говори дека Македонците сѐ повеќе стекнуваат доверба во пазарење преку интернет, па онлајн продажбата бележи значителен раст секоја година. Граѓаните на Македонија се лидери во купување преку интернет во регионот, ако се земат предвид бројот на жители и БДП-то на секоја држава, покажува и едно истражување на ЦЕФТА.